за Маврово и Центар Жупа, ќе ја известиме владата во Република на Република Македонија дека не е исполнет законскиот цензус предвиден во изборниот законник во рокот 15 дена и потоа таа треба да го извести собранието на Република Македонија за тоа да се постапи, односно евентуално да распише нови избори.